Тргачиња, добро дојдовте. Да ве чујам колку сте гласни. Нешто тивки сте ми многу, или рано ви е уште? Сакам само да ве поздравам и да ви посакам денеска си поминете убаво со вашите другарчиња, да се изиграте тука и да земете што е можно поголемо учество во сите спортски активности кои што ќе бидат организирани на ниво на територија на општината Ѓорче Петров. Имајте убав ден и да си поминете убаво, да бидете живи, здрави, послушни на вашите наставнички, тие знаат најдобро што е за вас, и да бидете сите среќни и весели. Ви благодарам, уживајте во денот. Почитувани претставници на медиумите, почитувани ѓорчепетровци, денеска сме на игралиштето Млади лавови во Ѓорче Петров, каде што заедно со сите 426 првачиња кои што се од основните училишта на територија на општина Ѓорче Петров, организираме спортски настан, спортски активности, на кои што се вклучени сите овие дечиња во рамки на одбележувањето на денот на општината Ѓорче Петров, кој е утре, на 20 септември. Предвидовме низа на културни и спортски активности кои што се вклучуваат во рамките на оваа недела, меѓу кои и оваа денеска спортска активност со сите наши првачиња. И драго ми е што денеска ги гледам овие дечиња сите тука, како заедно се дружат, се забавуваат и се рекреираат. Дополнително, за секое едно детенце успеавме да обезбедиме од Факултетот за туризам и менаџмент по една спортска торбичка, која што ќе може да си ја користат во нивните секојдневни активности, а воедно ја користам и оваа прилика да ги повикам сите ѓорчепетровци утре во паркот во Ѓорче Петров со почеток од 18 часот да присуствуваат на забавната програма која што ќе биде организирана по повод денот на општината, на која што покрај нашите дечиња од основните училишта, децата од градинките, културно-уметничките друштва, ќе настапат и познати наши лица од естрадата, а тоа се Мијата, Даниел Дан, Стојне Николова, а вечерта ќе ја заврши диџеј Горан. Ве повикувам сите да присуствувате и да ги проследиме активностите по повод Денот на општината, 20 септември.